Значи, вака, ние вакцини имаме сосема доволно да покриваме пациенти кои што се наши граѓани кои што се до октомври, може би, ако до октомври. Секако договорот ни е отворен. Значи, очекуваме една донација која што од Джонсон вакцината. Тоа е монодоз вакцина која што еднаш се аплицира, а покрива две односно е еквивалент на, да, на двете дози кои што ги добивавме, да, порано. Со Джонсон вакцината ќе бидеме покриени до крај на март 2023 година. Тоа значи дека имаме сосема доволно вакцини. Ние треба да работиме повеќе на свесноста и на потребата за вакцинација. Да, кога веќе блиц прашање, кога веќе зборуваме за свесноста од тоа потребата на вакцинирање, голем е бројот на антиваксери кои се против вакцинирањето. Сигурно и во овој дел, како Министерство, треба да поработите на подигнување на свесност. Па, јас, вие напоменавте дека веќе се приближува мојот 100-ти ден од функцијата. Да. Веќе 3 месеци јас постојано повикувам. Мислам дека успеав на благ начин да предизвикам затишје во делот на антиваксерството. Одредени, мора да признаеме интересот не се зголеми. Затоа што за зголемување на интерес требаше ние да аплицираме рестриктивни мерки, кои што за жал кај нас и не се прифаќаат така позитивно. Сметам дека требаше да ги следиме и трендовите во регионот, како се постапува таму, за да можеме и ние да делуваме, да биде благо, меѓутоа да биде позитивно, да не биде... Да, не можеме да паралелно да ги олабавуваме мерките, да укинуваме ковид сертификати за влез во одредени објекти, а при тоа да водиме кампања за вакцинирајте се. Знаете како, значи, ние веќе месец и пол анализата за ковид состојба кај нас, епидемиолошката состојба, ја сметаме од ризик фактор, хоспитализации, да, смртни случаеви и новоинфицирани. Бројот на ново заразени, ново инфицирани паѓа постојано. Денес сме веќе на 146 новоинфицирани, меѓутоа немаме хоспитализација и нема починати. Така да веќе неколку дена. Да, тоа е тренд и затоа ние така постапуваме да ослободиме, да може да функционираат нашите граѓани слободно. Не можеме да ги држиме веќе приклештени, односно ограничени во нивното секојдневно функционирање. Да, министре, што велат сега?